Pронајдена стара рачна бомба при кусање на трива во Пробиштип. Изгаснати 11 пожари на отворено иницирање за соодветно одбележување на опасното место со кал во кој се пропаѓа, како во жив песок во Кумановско, истакнаа од Центарот за управување со кризи. Регионалниот центар за управување со кризи Штип известува дека во период од 13 часот во текот на вчерашниот ден во кругот на фабриката за акумулатори во Пробиштип при кусање трева е пронајдена стара рачна бомба. Оттаму велат дека за итниот потенцијално опасен случај се известени во полициската станица во Пробиштип и во ДЗС Пробиштип. Пошто од страна на овластено лице на ДЗС бомбата е успешно и безбедно отстранета во 15 часот и 30 минути. Инаку, Центарот за управување со кризи упатува превентивна препорака до граѓаните што ќе најдат неексплодирани убојни средства, да не ги фаќаат и да не ги поместуваат, туку едноставно да ги пријават на повикувачкиот број 112 во Центарот за управување со кризи, а потоа од надлежните тие ќе бидат неутрализирани на лице место или ќе бидат безбедно отстранети соодветно според процената на професионалците. Центарот за управување со кризи информира дека имаше 11 пожари на отворено во последното денонокие. Сите се изгаснати од страна на пожарникарите и од нив активни утро во нема. Една третина од вчерашните биле на повик на гаснење депонии или ѓубришта, а од нив вообичаено се шират и на поголеми простори во околината. Центарот за управување со кризи упатува апел до граѓаните да не се падат отпадоци и ѓубре, но оваа топло време и кога е посува вегетацијата во природата. Центарот за управување со кризи информира дека имало вкупно 2230 повици на единствениот повикувачки број за итни случај, 112 во последното денонокие. Сите итни случаи се пријавуваат на единствениот повикувачки број, особено кога граѓаните имаат живото загрозувачки ситуации. Истовремено, Центарот за управување со кризи информира дека е корисно да се следат препораките и информациите од медиумите за превенција, а и за реагирање при итни случаи.